вели. Значи, прво имаме огромна поборувачка на професионални војници и на старешини да учествуваат во мисиите во Афганистан преку армијата. Постојано имам ургенции што кај мене, кај секој, без разлика кој е на власт, луѓето бара да отидат со армијата на мисија за да земат некоја пара повеќе, бидејќи има добри плати за тие 6 месеци колку што мислам дека се на мисија. Понатаму секојдневно ми се јавуваат луѓе, сега тоа не е некој кој знае каква бројка, кој што бара да ја помогнам да најдат работа во Ирак. И исто така многу луѓе, квалитетни старешини, војници ја напуштија армијата или полицијата за да заминат да работат во Ирак или во Афганистан, но по работење на неколку години се враќаат во татковината и работат секакви работи. Ние треба на тие луѓе да ја пружиме рака. Треба да ја дадеме можност да се вратат назад во армијата, да се вратат назад во полицијата. Затоа едно од барањата на достоинство како политичка партија, нешто за што ја лобирам овие неколку години и ќе продолжам и по изборите, по без разлика кој ќе ја формира владата, иако знаете јас што мислам кој ќе ја формира, но во секој случај се надевам, ако не јас, некој друг ќе го продолжи ова. Која е целата поента? На луѓето кои што работат во армија и полиција да ѝ се овозможи 2 до 3 години, јас би рекол 3 години прекин на работниот однос. Али нешто да му мирува. Како неплатен одмор, но законот не дозволува да тоа биде неплатен одмор, но ако некој сака да работи во Ирак, државата му дава да го прекине работниот однос. Тој оде во Ирак или во Афганистан, работи таму 5-6 месеци, година, 2 или би рекол максимум 3, потоа му ја отвараме вратата да се врати назад во армијата или во полицијата. Има ли можност за такво нешто реално? Дали е побарувачката за... Не, зборам. Ако ние имаме голема навалница на тие работни места, ако е тоа дефицитарен кадар, еве рачунам, еве некој лекар сака да поработи, например, да се доспециализира или да работи... Овде не е така во конкуренцијата. Јанко, овде нема толку луѓе кои што оваа работа не е толку мазна, како што констатиравте. Добро. Тоа може да се десетици луѓе, но ако ние не ја дадеме таа можност, тие сами ќе напуштат и ќе ги изгубеме. Сметаш дека е фер, нема да му се оневозможи на некој овдека да си почне кариера затоа што нече е работно место? За кратко време ние ќе имаме проблем со недостаток на војници, на квалитетни војници и полицајци. Затоа што квалитетот и квантитетот при пријавувањето опаѓа. Замислете старешина кој што учил воена академија, кој што е високо образован, остручен, работел во армијата 5-6-10 години, заминува во Ирак или во Афганистан, потоа се враќа овде и работи во некоја агенција за обезбедување. Зошто да не му подадеме рака да се врати во армијата и неговото искуство да го пренесе овде, кое што го стекнал надвор. И да ги затоа, телефоните. Едно од барањата на достоинство е да се овозможи преки на работен однос или втора варијанта, работењето надвор да се третира како усовршување, бидејќи законот за работни односи нуди една таква можност, усовршување на работниците. Но овде ќе видат фајде и луѓе кои што сака да работат камионџи, не само обезбедување. Имаме професионални војници, знаете, од Источна Македонија има еден куп камионџи кои што работат низ Европа. Ја напуштат армијата Грефе, значи тој ќе му дадеме можност да ја напушти армијата, нека поработи, нека возе камион година 2-3, но потоа да го вратиме назад. На тој начин тој ќе има овде екзистенцијална безбедност и останува во Македонија, останува во татковината. Да, оти често пати, еве, например, шегата е дека е Куманово град со најмногу козметички салони. Затоа што, нели, мажите работат во Афганистан и во Ирак, големи плати, жените да отворат некој бизнес, да си најдат некоја работа и овие кога се вратат да не бидат како изгубени, туку да имат некоја работа. Но кога би се вратиле, ако биле безбедњаци, у безбедносниот сектор, ако биле во армија, во полиција и да продолжат, ако тоа не го загрозува оној природна селекција да нема после доволно места и да останат невработени офицери, незапослени офицери и полицијци и така натаму. Обществен тек едни излегуваат, други се враќаат. Тоа е моја замисла, моја идеја, затоа што добиваме ние неколку, би кажал, неколку придобивки. Првите се лични придобивки. Луѓето наоѓат подобро платена работа, заработуваат многу пари. Значи, на грубо, еден обичен обезбедувач кој што во агенција за обезбедување зема овде 250 евра, може да земе 1500 долари на брод, ако е ниско квалификуван. Поаѓам за ниско квалификувани. Некој добар војник кој што овде има плата 400 евра, може да заработи 3500 до 4000 долари во Ирак. Ако вие му дадете можност, тој за 2 години може да заработи доволно пари да купи куќа
односно да си направи куќи или да купе стана, потоа да си продолжи со стабилна работа во армијата. Какво е сега искуството со овие што се враќаат, што ќе им завршат? Останува така да висат парите, се трошат, остануваат невработени, потоа се снаоѓат, дел од нив фаќат криви патишта, затоа што многу пари, нема работа, пороци и така натака. Но ова е навистина добро, бидејќи влегуваат парите во готова во државата. Еден обезбедувач може да носи пари како 20-30 конфекционери внатре во државата, готови пари, тие пари луѓето ги трошат, ги пуштат во оптек, дали ќе поправи куќа, ќе купи кола, тие пари никој нема да ги чува под перница. Една од другите придобивки кои што за мене е многу важна, а еден момент само да кажам, зборувам за чисти заработени пари. Парите кои што таму се заработуваат нема кај да ги трошите. Вие не може во Ирак да отидете во кафана и да се опиете и да ги потрошите или во кладилница. Парите доаѓаат на сметка во Македонија или таму кај што вие сакате, не мора во Македонија, и се чисти пари. Ако некој обезбедувач зема 250 евра плата, тој дел од таа плата ќе ја потроши за овде за храна, за да живее. А овде ви е обезбедено се во Ирак, во Афганистан. Афганистан, реков, не го препорачувам, или на брод. Трошоците се безмалку нула. Единствено, ако некој пуши цигари, да си купи цигари. Се друго има, почнувајќи кока-кола, пепси, значи напивки, храна, и тоа зборувам за квалитетна храна. И на брод и во Ирак. Сместувањето, исхраната, авионските карти, се е платено. Визите, чисти пари кои што ви легнуват во татковината. И еден од важните моменти е стекнувањето на мултикултурно искуство, како што предмалку реков, луѓе кои што работат во Ирак или на брод, работат со луѓе од разни раси, вери и националности, се навикнуваат едноставно на различни од себе, па кога ќе се вратат овде, албанците не ви изгледа толку страшно. Вториот момент, знаете кој е хендикепот кога говорите јазик кој што не го владеете добро и потоа имате малку разбирање. Нормално дека во Македонија сите треба да го говорат македонскиот јазик, но не може да очекуваме на ниво како ние од некој кој што не е македонец. Еден ром во шутка не може да зборува добро македонски како македонец, затоа што дома или со другарите зборува на ромски. Еден албанец од чисто етничка средина, од некој тетовско село кој што дома зборува на албански, кој што на школа учи на албански, ние не може да очекуваме тој да го зборува јазикот како еден македонец, нормално треба да го знае. И се стекнува професионално искуство, оние работи што ги кажав на почетокот на емисијата, луѓето кои ќе дојдат овде доаѓаат со малку поинаков приот кон работата и со малку сменети навики, што е значително важно за нашата армија и за полиција. И нормално се работи за зголемување на храброста, на самодовербата, на одлучноста, на самоиницијативноста, затоа што таму се работи под притисок. И кога се бара во огласот, се барат луѓе кои што знаат да работат под притисок. Лесно е вие да чувате стража кога се е мирно, ако некој припука на вас, се семенува. Колку просечно мислиш дека еден човек може да вози? Ја имам пријател кој веќе преку 10 години ова го работи, како прајват. Значи, јас сметам... Не, он е не во обезбедување, он е прајват контрактор. Без разлика. Ага. Без разлика, тоа е во зона каде што може да загине. Вие може да сте кувар во Афганистан и може да ви убијат, иако сте кувар. Но пак ќе кажам, значи, според мене 2-3 години човек да може да купи еден стан, една куќа, да заработи пари, кога ќе се врати на работа, да не можат старешините да го оценуваат со 10% казна на плата. 60.000 евра, велиш, он барем понуда, со 40.000 ќе се врати. Ова понуда која што излезе овие денови, која што ја објавив, е навистина екстра. И која е таа понуда? 60.000 долари годишно. Замислете да работите 2 години. Каде евра, е таа? Извинувам. Во Ирак, во Багдад, Басра и Ербил. Каде во Ербил е малку поризично. Во Басра е како да работите во Скопје, и ако по некој пат знае да пукне некоја бомба... Но... Рете, луѓе нема да многу помалку ќе идат во ризични подрече за една таква плата... Ако се работи за процес кој што ние не можеме ниту да го менаджираме, ниту да го спречиме, луѓето се иселуват. Нови начин, јас се трудам на луѓето да ја возможам да заминат надвор, да заработат пари, да се вратат во татковината. Во спротивно, бугарски пасош заминуваат во Германија и Швейцарија. Дали ќе се ангажирате вие како партија? Цело време сум ангажиран, но имаме еден проблем. Помогни ми да ти помогнам. Јас сум репрезент на бранителите во владата. Се надевам и дека ќе останам. Но за да можам да помагам, ми треба поголема политичка подршка. Да бидам искрен до крај. Јас најавив кршење керамиди во живо. Во моето возило имам 2 бетонски блока кои што ми служат како сталажа и имам 5 керамиди. И мислев да ги искршам со рака, но поради немање на услови, јас се извинувам на гледачите, се надевам дека во некоја друга прилика... А види се, овие се со кинески квалитет. Еве ти поклон од мене од прошлиот пат. Иди таму на портал. Може ова да ја пробам вака овде. Не може.
би можел ова да ја опнам. Со глава мислам дека ќе ми остане белек, но со рака би можел. Немој со глава, кој ќе една работа би сакал да иди на портал кај Кумашино, таму ќе биде една работа. Кога кршам керамиди, има еден момент кој што сакам да го нагласам, тоа е мојот телесен инвалидитет. Луѓето треба да знаат. Не ме интересира, тоа е веќе у политичката пропаганда. Не, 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 не. Тоа веќе ќе си идеш. Зошто вака ми праваш лиги на крај емисијата? Ете, малце страсти да видиме дали си емотивно и духовно стабилен. Стојанче Ангелов, благодарам за разговорот.